Премиерот Мицкоски задоволен што стапката на сиромаштија се намалува. Откако државната статистика измери 21,9% сиромаштија лани, што е помалку од 22,2% во 2023-та, Мицкоски вели дека очекува уште подобри резултати за годинава. Од година в година се намалува и нееднаквоста во распределбата на приходите, мерена според така наречениот Джини коефициент, кој е најповолен во регионот. Владата презема бројни мерки за да го подобри стандардот на населението, вели тој. 0% за комунали, парцели за 1 евро по метар квадратен, 6 бесплатни обиди за инвитро и многу други треба да ја подобрат финансиската состојба на семејствата во Македонија. Владата планира да воведе и поврат на даноци за мајки на 1 и повеќе деца. Мицкоски вели дека европската статистика измерила подобрување на куповната моќ на минималната плата во Македонија. Евростат има објавено за првата половина на годината куповната моќ на минималната плата колкава е. Анализирани се 27 земји во Европа кои што имаат имплементирано минимална плата. Ние се наоѓаме на средината и сме далеку поконкурентни, да речеме, од Бугарија, Србија, Косово, Босна и Херцеговина, Црна Гора, Хрватска, Албанија и така натаму, сме рамо до рамо со Грција, да речеме. На критиките дека сиромаштијата од 12% е висока и кај пензионерите и покрај тоа што тие имаат редовни месечни примања, Мицкоски вели дека податоците за 2024 го опфаќаат првото зголемување на пензиите од 2500 денари кога оваа влада дојде на власт. Тој очекува животниот стандард на пензионерите да продолжи драстично да се подобрува и сиромаштијата кај оваа категорија граѓани да се намалува со трите последователни покачувања на нивните примања. Токму овој параметар е оправдување зошто ги зголемивме пензиите така како што ги зголемивме. И очекувам веќе во лакенскиот параметар, односно стапката на сиромаштија во групата пензионери во 25-та драматично да биде подобрена. Бидејќи со тие 2.500 денари линеарно зголемување во ноември 24-та, 2.500 денари линеарно зголемување во април за март 25-та, 1000 денари во ноември за октомври и очекувам драматично да биде подобар во 25-та стапката, подобрена стапката на сиромаштија. Според државната статистика, на едно 4-члено семејство месечно во 2024-та му требале најмалку 31.200 денари за да не се смета за сиромашно. Кај оваа категорија домаќинства, стапката на сиромаштија изнесува 17,1%. На сиромаштија најизложени се децата и младите до 17 години, каде што ризикот достигнува високи 29,5%. Причината за тоа се најчесто еднородителските семејства кои едва врзуваат крај со крај. Овој факт го подкрепуваат и податоците за финансиската состојба на самохраните родители, кај кои стапката на сиромаштија достигнува високи 45,8%. Не толку отпорни на сиромаштија се и семејствата со повеќе деца. Речиси 55% од оние домаќинства составени од двајца возрастни и 3 и повеќе деца живеат под прагот на сиромаштија.